Натпреварот за најдобар ученик во струката се организира втора година по ред, а се спроведува преку теоретски и практични тестови во разни образовни профили. Средното општинско училиште „Перо Наков“ од Куманово годинава учествуваше со само еден претставник, матурантката Милена Спасовска, која одлично ја претстави својата гимназија и го освои првото место во својата струка банкарски техничар. Натпреварот се одржа на 30 ноември во Гевгелија. Нашето училиште учествуваше со еден ученик, Милена Спасовска, ученик од четврто девет клас, од образовниот профил банкарски техничар. Сепак, ние првпат учествуваме на овој натпревар, не знаевме во што одиме и какви натпревари ќе бидат реализирани таму. А плус и подготовките околу организирање на патронатот во нашето училиште не спречи да мобилизираме многу повеќе ученици да учествуваат во натпреварот, така да оваа година отидовме само со еден ученик. Тој ученик се натпреваруваше таму и нормално го освои првото место, што претставува за нас голем успех и нормално поттик за наредните години уште повеќе да работиме со останатите ученици и да ги вклучиме во натпреварите во рамките на овој проект. Спасовска е лидер во струката, а за да го освои високото признание, минела низ 60-минутен теоретски и практичен дел од 90 минути, во кој ја покажала својата умешност и знаење од повеќе стручни економски области, додека практично ја прикажала и својата способност за сметководство. За натпреварот се подготвував негде околу три недели. Наградата секако не беше очекувана, затоа што никогаш не може да се знае што те очекува. И имаше доста, конкуренцијата беше доста голема. Во теоретскиот дел беа фатени сите прашања од сите стручни предмети, а додека практичниот дел ми беше задача по сметководство. Спасовска им порача на своите врсници дека секој труд се исплати и секое знаење е богатство. Додаде и дека веќе се одлучила да го продолжи своето високо образование на Економскиот факултет при Универзитетот „Свети Кирил и Методиј“ во Скопје.